протокол постои. Не знам од каде ви се информациите дека не постои протокол. Протоколот е веќе 2 години напишан, споделен со институции. И секако дека сите здравствени институции кои што имаат хоспитализирани пациенти почитуваат заеднички протокол кој што е напишан од страна на професори во од клиниката на за инфективни болести. Не знам од каде ви информацијата дека нема протокол. Доктор Даниловски, јас не можам да коментирам изјави на професори кои што јас ги почитувам, меѓутоа не се спремни да се справат со реалноста и даваат, за жал, за мене необјасниви и несериозни изјави, кои што негативно влијаат во општеството.